Стариот бунар во Стришанското мало, кој што некогаш представувал собир и локација за дружење меѓу луѓето, сега е запуштен. Од обрснатата трева околу него, дури личи на јавен тоалет, откаде што се шири непријатна миризба, а представува и можен извор на зараза. Несовесни граѓани секојдневно вршат нужда, и тоа на тесната патека која ги спојува двете улици, Страшо Ербапче и Иво Лола Рибар. Жителите на Стришанското мало со иницијатива бунарот да биде обновен и реновиран, бидејќи вода во него има, само е запуштен и не е во функција. Јас сум 78 години, па он може пред мене. Тоа е, значи, декви тај буда, тај е прв бунар. Тај е, па доле имаме кај граѓишто стадиону и на тие чуриње еден бунар, тај стоја убава вода. И тука поруце на помпа, но ако пресекате тие готово. Ова ама сопат и нема вода ништо. Много е зелено. Има, вода има тај бунар. Има. Има, 100% има, само се очисте. Малко од левок, едно 20 сигурно метрки има. И беше такво, че кракова пуштаа си старите. Па си имаат тука джегвари, волове, па си вадеа вода, па си ги појаа дриците. Тука беа земеделците одно време. Се е помрвало тие старите. Ние имаме джегвар. Тука имаше овај джегвар, тај имаше джегвар, тој имаше джегвар. За време колективо кој се растори, тоа се су расправаваме со тие работи. Те гледаш дека е запуснен трава. Мојот син понекој пат иде да косе го тоа. Еден горе има исто така комшија, па он па иде да збере травата, па фрли реката. Никој се не интересира. Бунарот го задоа да копа така некој што бе копаат 2-3 дена, заебаа. Да го чистат тоа, инче бунарот. Стое вели дека веќе нема ни граѓани кои живеат во малото, оти веќе сите, посебно младите, заминале во странство. Таа куќа старат умре, таа отат умре, тука се се измерени, нема тука више народ. Те овие се на странство, сега треба се додат. Те таа куќа има некој, те ние сме тука, таа е празна, ваја е празна, се е празна тука. Нема што да се прави, нема тука кој човек да потегле, јас више нема, јас сум панинарен, болен сум. Чистија, кажувам ви, од собрањето беа дали тие сечајци што се без работа еш. Ама два дена и бега, заржаја и бега. Нема некој да дојат до ни, да ги командува да ми чистат убава. Но ти тоа знаеш како ти пратари, теглата, баба, нама, некој ги подбецава, бе, виж какво е заржето, кој што ви може. И бега децата. Тоа да се очисти, тај бунар има тао, да сгоре, двата чепа што е по нам, тука бе, целото ќе биде се тао. Нема дека да народ, ше, тука е свртено во мало. Додека да се преземе нешто, ако воопшто нешто и се прави, жителите на околните куќи со апел барем да не се врши нужда околу бунарот, посебно не пред почетокот на високите температури, кога заразата полесно се шири.